Не е важно каде е донесена платформата, важна е нејзината содржина, која не води само кон редефинирање на Република Македонија, туку и кон нејзино целосно рушење, вели универзитетскиот професор Любомир Цуцуловски во емисијата во Центар со Васко Евтов. Па мислам дека таа платформа, без разлика каде е донесена, за мене е релевантно дали е во Тирана или е тука донесена, битна е содржината нејзина, не води само кон редефинирање на Република Македонија, току кон нејзино целосно рушење. Првиот чекор би бил федерализација, наредниот чекор би бил сепарација на, условно кажем, албанскиот дел, а другиот дел, како ќе се најде, е негов проблем. Значи, тие не водат воопшто сметка за интересите на другите, за интересите на оние кои со векови заедно живееле на овие простори и кои се децени живееле во иста држава. На прашањето дали СДСМ ќе проба насила да направи влада, Цуцуловски вели дека тоа би било самоубиствено и не би довело до некое конечно решение. Па мислам дека тоа би било самоубиствено и не би довело до никакво конечно решение. Јас навлеков кон себе доста голема доза на негодување, па дури и на гнев, кога уште во декември реков дека единствениот излез од ситуацијата во која се наоѓаме е распишување на нови избори, бидејќи според Уставот не е предвидено второ давање на мандат. Значи, јас не се залагам за нови избори затоа што ги сакам или затоа што сакам одредена партија да дојде на власт, туку затоа што тоа го налага самиот Устав. Според тоа, јас сметам дека секој обид, без разлика од која страна доаѓа, дали доаѓа од страната на ВМРО ДПМН или од страната на СДС, да се дојде на власт по секоја цена, значи наспроти на изборните резултати и наспроти на законите, значи насилно, е погубен не само за Република Македонија, туку и за тие кои ќе се одлучат на еден таков чекор. Васко Евтов вели дека целта на тиранската платформа е да се прекопира Косовскиот устав во Уставот на Македонија. Посочува дека во тој случај македонскиот народ не би бил носител на државноста во својата земја. Цуцуловски вели дека прво е направен еден, како што вели, сурогат на некаков устав, за да се припреми теренот за она што доправа следи во Македонија.